Средношколци, како се чувствувате? Додека уште не сте се запишале на факултет, а веќе ви гарантираат пекол. Родители, како се чувствувате кога вашите деца се мачат на нашите универзитети, а синовите и ќерките на нашите политичари учат на престижните универзитети низ целиот свет? Како се чувствувате, пензионери, кога немате ни 500 денари да им дадете на вашите внуци за Нова година? Драги граѓани, денеска се собравме тука да им покажеме дека не сме стока, не сме добиток, не сме овци. Па да не тераат каде сакаат, туку сме свесни граѓани кои знаат каде сакаат да одат. И тоа не е оваа провалија кон која сме тргнале. Премиерот пред некој ден не му беше јасно зашто сме дојдени тука кога ние не полагаме. Па нека ја види само оваа масовна толпа и ќе му стане јасно дека ние не сме дојдени тука да си гледаме само за себе. Ние имаме свои браќа, сестри, синови, ќерки, роднини, родители, како што имаме наши пријатели и комшии. Не сме тука само за себе си. Ние дојдовме сложни и сплотени за доброто на сите, за доброто на цела Македонија. Сакам да знаете една работа. Студентските протести не се само едни обични студентски протести. Студентските протести се нешто ново, почеток на нешто многу поголемо. Студентските протести се почеток на надежта и вербата на македонските граѓани. Од денес па натаму, македонските граѓани веќе не се плашат. Македонските граѓани почнаа кон една нова држава. Македонските граѓани почнаа кон една нова Македонија. Ние, студентите, сме иднината и ние ќе се бориме за таа подобра иднина. Тоа е иднина која ние ја заслужуваме. И денеска покажавме дека ние не сме слепи, не сме глуви и дефинитивно не сме неми. Студенти, студенти, независни сили. Студенти, студенти, независни сили. Студенти, студенти, независни сили. Студенти, студенти, независни сили. Независни сили. На нашите политичари денеска ќе им кажеме една работа. Денеска ќе им кажеме дека нив ќе ги подбуцуваме, ќе ги гледаме, ќе им покажуваме дека ние сме будни и дека ги гледаме сѐ што они прават. И тоа ќе го правиме сѐ додека не добиеме една праведна држава, каде што уставот не е едно обезвреднето парче хартија кој може да се гази како сака. И сѐ додека не живееме во една нормална држава, и сѐ додека не живееме каде што владата ќе работи за своите граѓани, а не за своите интереси. Уште една работа ќе им покажеме. Се додека нема правда, нема да има мир. И се додека уставот се гази, нема да има мир. И се додека немаме нормална држава, нема да имаме мир. И се додека се играте со нас, нема да има мир. И се додека не лажете и крадете, нема да има мир. Нема правда, нема мир. Нема мир. Еден ден ние ќе живееме во слободна и просперитетна држава, а се до тогаш нема да има мир. Нема правда, нема мир. Нема правда, нема мир. Нема правда, нема мир. Нема правда, нема мир.